Дедо Мраз пристигна кај најмалите. Во пресрет на новата година, децата од детската градинка Рахилка Гонева во Свети Николе со песна го повикаа Дедо Мраз. Новогодишни песнички и стикотворби испеани од малите ангелчиња пред новогодишната атмосфера ја направија уште поубава. Дедо Мраз со полна вреќа пакетчиња успеа детските лица да ги расположи уште повеќе. Со неочекувана посета ги изненади и градоначалникот на Свети Николе господинот Зоран Тасев, кој не можеше да одоле на детските песни, а да не запее заедно со нив. На крајот од новогодишната приредба, Дедо Мраз им подели пакетчиња на сите дечиња. Предадена облеката од хуманитарните акции. Изминативе 2-3 месеци детската градинка Рахилка Гонева во Свети Николе организираше хуманитарни акции, од кои едната беше во недела на детето, а другата биди и ти лино пријател. Овие хуманитарни акции се организираат неколку години поред и се доста успешни. Облеката и играчките што ги донираат родителите и самите дечиња кои престојуваат во јавната детска установа се од големо значење, бидејќи донираната облека се доставува на децата од социјално ранливите групи. Овој пат собраната донирана облека ја предадоа на Сдруженијето Градиме Иднина, која понатаму ќе биде распределена онаму каде што е најпотребна. Како голема благодарност за соработката и успешност проведената хуманитарна акција, Сдруженијето и подари благодарница на детската градинка Рахилка Гонева, со надеж дека соработката ќе продолжи и во иднина. Голем интернес за фискална ворака награда без мака, досега пристигнале 200.000 коверти. Вице-премиерот и министер за финансии Зоран Ставревски вели дека има огромен интерес кај граѓаните за наградната игра фискална ворака награда без мака. Според вице-премиерот, досега се пристигнати над 200.000 коверти за наградната игра, чие прво извлекување ќе биде на 30. декември во 20 часот. Право на секој човек што купува и троши е да добива фискални сметки. На тој начин се очекува да има поволни ефекти и за граѓаните, бидејќи ќе добијат вредни награди, а и за општото ниво на фискална одговорност да се постигне. Бидејќи со тие прибрани пари ќе се градат дополнителни патишта, болница, училишта и се она што се финансира од буџетот. Пликуата можете да ги испраќате до 29. декември на полнок, а има и второ коло од играта.
И викендов немаме среќа со снегот, повторно дожд. Викендов ќе преовладува променливо облачно време со слаби врнежи од дожд и температури кои ќе се движат во границите од 2 степени во утринските часови до 14 степени во текот на денот. Времето утре во предпладневните часови ќе биде променливо облачно со слаби локални врнежи од дожд. Утринската температура ќе се движи од 2 до 10, а дневната од 6 до 13 степени. Арсенал остана без Рамзи. Арсенал стигна до значаен триумф од 1-3 на гостувањето против Вестхем, но Арсен Венгер се соочи со нов проблем по повредата што ја заработи Арон Рамзи на Аптон Парк. Венгер е свесен дека повредата не е наивна и дека наследните надпревари ќе мора да се снаоѓа без еден од своите најдобри играчи сезонава. Боатенг нападнат во Гелзенкирхен. Фудбалерот на Шалке 04, Кевин Принс Боатенг, е нападнат среде бел ден во Гелзенкирхен, пошто завршил во болница. Сторителите за сега се непознати, но се предпоставува дека се работи за незадоволни навивачи на Шалке, кои не го сакаат овој фудбалер во нивниот клуб. Леброн е најдобар спортист за 2013-та. Леброн Джеймс ја продолжува жетвата на тимски и индивидуални признанија откако синок ја прими наградата за најдобар светски спортист за 2013-та година во изборот на информативната агенција АП. Суперзвездата на Мајами Хит имаше уште една импресивна сезона во која стигна до втората титула и четвртата МВП награда во кариерата, што беше доволно за да стигне до големата награда што ја доделува АП. Трилер победа за Антики Атланта. Кошаркарите на Атланта дојдоа до голем триумф од 125-127 на гостувањето против Кливленд, изборен дури по две продолженија од по 5 минути. Херој на јастребите на овој меч беше Џеф Тик, кој најпрв им погоди тројка во финишот од првото продолжение и се избори за дополнителни 5 минути, а потоа одново ја превзеде одговорноста во самата завршница од мечот, погодувајќи го шутот со звукот на сирената.